движење кој има намера да им понуди политичка алтернатива, пред се на граѓаните кои идеолошки припаѓаат на политичкиот центар, да понуди алтернатива на двата политички блока, ама и да се спротистави на едно крајно радикално движење, кое со ефтин популизам и нереални неветувања, туку тези, сака да се етаблира на политичкиот простор. Ова движење подава рака кон сите невладини организации, иницијативи, до сите граѓани без разлика на нивната верска и етничка припадност. Спремни сме да ги слушниме сите идеи, размислувања, предлози, за да направиме успешни и ефикасни општини, бидејќи тие се темелот на успешната држава. Јасмина Диневска, дипломиран економист, вработен во банкарскиот сектор. Почитувани, дозволите најпрво да ве поздравам вас, најпрво мои драги сограѓани, гости, пријатели и да ве се заблагодарам за вашето присуство на оваа промоција на заедничката коалиција помеѓу ДОМ и ЛДП. Зошто се наоѓам денес овде пред сите вас? Млад ентузијаст во политичките води, а возрастна по години. Затоа што увидов дека учествувајќи и слушајќи самокритики за тоа каков е животот во нашата држава, не дава плод. Ако сакаме ова наше парче земја да го направиме подобро место за живење за нас и нашите идни генерации, треба сите во доменот на своето делување и постоење да преземеме вистински, реални активности и одговорност, нарушувајќи ја малку комоцијата и инертноста на секојдневното живење. Зошто се одлучив да се приклучам кон политичката партија ДОМ и оваа граѓанска коалиција? Сведоци сме од пред неколку години за глобалното затоплување, сведоци за загадувањето на воздухот и последиците од истото, сведоци за климатските промени кои денес се актуелни, а повеќе од сведоци за се уште постоечката пандемија која ни се случува кајко најголема закана на човештвото. И во овие наброени појави имаме ли друг избор? Каде да одиме, каде да се скриеме? Се затворивме дома и бевме сведоци дека природата продолжи да живее и без нашето активно учество. Природата ни покажа или одржа лекција колку сме ние мали во споредба со неа. Увидовме дека и најголем загадувач, да не речам уништувач на природата е човекот. Ова е причина зошто се определив за зелената идеологија. Научивме уште една лекција, дека во борбата за опстанок сите сме еднакви. Токму принципите за еднаквоста помеѓу половите, нациите, верската припадност, материјалната состојба, еднаква можност за сите со почитување на вложениот труд, посветеноста и постигнатите резултати, меѓусебното почитување, па и колку да сме различни, меѓусебната и меѓународна соработка, политика на толеранција и недискриминација се причини плюс да се определам за ова денес. Полето за работа и придонес на сето погоре изнесено е навистина огромно. Верувам дека во нашиот град, а и пошироко, има многу квалитетни поединци кои можат да го дадат својот придонес за општото добро на сите нас. Ако постои тема која по својата природа може и треба да ги обедини сите битолчани, без разлика на политичка, верска, полова, национална припадност, тогаш се темите кои се програмски определби на Зелената партија ДОМ, како и на граѓанската коалиција со ЛДП. Сите во Битола дишеме загаден воздух, ни недостасуваат повеќе зелени површини, повеќе инфраструктурни објекти, повеќе свесност за отпадот кој се наоѓа насекаде околу нас. Од друга страна, се чувствува дека од ден на ден
Меѓу нас расте свесноста за значењето на зелениот бран. И не ни останува ништо друго, освен да следиме една мисла. Да не зборуваме, да делуваме, да не кажуваме, туку да покажуваме, да не ветуваме, туку да докажеме. Верувам дека сите ние овде денес успешно ќе го направиме тоа. Ви благодарам. Создаваме ново граѓанско движење. Го обединуваме гласачкото тело на Центарот и ги отвараме вратите за сите оние кои сакаат да се приклучат кон ова движење. Спремни сме за соработка со сите кои си го сакаат градот. Проблемите ќе ги решаваме во дослуг со сите. Сакаме да слушаме решенија, а проблемите ги знаеме. Затоа ги повикувам граѓаните да бидат нашиот партнер и сакаме град кој ќе се развива, а не град кој ќе стои во место. Валентин Груевски, председател на Советот на општина Битола и член на Либерално-демократската партија. Добро вечер на сите. Почитувани храбри сограѓани, почитувани борци кои се приклучувате кон граѓанското движење на Центарот, почитувани членови и симпатизери на ЛДП и ДОМ, почитувани пријатели. Во следните малку повеќе од 3 месеци ни предстои исклучително тешка битка, во која ќе треба да им се спротивставиме на двата големи политички блока. Ама наша обврска ќе биде да понудиме алтернатива, не само на тие блокови, туку на едно радикално, според мене и речеши фашистичко движење, кој со ефтин и гол популизам, со празни и многу опасни тези, се посериозно се наметнува во политичкиот простор, особено кај младите луѓе. За да се спротивставиме ќе ни треба храброст, а со самото присуство вечерва овде докажуваме дека ја имаме. Ќе ни треба и знаење, идеи и решенија. Ќе ни треба и визија, не само за развој на општината, на државата, туку пред се на општините, бидејќи тие се темелот на целото уредување. Не велиме дека ние сме најпаметните, најумните, најубавите, најдобрите. И затоа со нашиот слоган "Приклучи се, направи промена", храбро подаваме рака на сите невладини организации, на сите граѓани, без разлика на нивната верска, етничка и каква било друга припадност. На секој оној кој сака вистински напредок. Многу е полесно да ги помините изборите под чадорот на некој поголем брат, ама храбро сте да излезете од него и понудите во дослуг со сите граѓани концепција, визија, решителност и одлучност за развој и напредок најпрво за општините, а потоа и за државата. Едно од главните прашања кои ќе ни го поставуваат и веќе ни го поставуваат во оваа кампања е дали со вашиот настап сакате да му помогнете на ВМРО ДПМН да се врати на власт. Нашиот одговор е големо не, затоа што во оваа кампања ќе си помогнеме на самите себе, ќе помогнеме на нашите граѓани, ќе помогнеме на Битола. Тоа ќе биде целта на овие избори. Факт е дека во овие 4 години советниците на ЛДП и ДОМ ја поддржуваа и беа дел од локалната власт и од тоа нема бегање. Ама факт е дека секаде каде што добивме можност да управуваме, постигнавме одлични резултати. И тука никој, ама баш никој нема што да ни забележи. Одговорно, честно, домакински, скромно и посветено, со многу видливи новитети, без афери, без потреси, ама не само во овие 4 години, туку и претходно, кога сме практицирале власт. Ке не прашуваат и зошто се обединуваме, што ги спојува зелените и либералите. Ке се обидат да не поколебаат, да не демотивираат, да не разделат. Заедно ќе настапиме затоа што сакаме да понудиме поефикасна локална власт, побрза и поефективна. Сакаме да понудиме друг концепт за решавање на проблемите, подецентрализиран. Сакаме побогати општини со повеќе надлежности. Сакаме отворени листи, ама фер отворени листи, а не како овие што сега сакаат да ги внесат на мала врата. Сакаме зелен и почист град, паркови, зеленило, сакаме сообраќајен ред, модерни детски градинки, за нив во Битола докажавме дека знаеме како,
Сакаме подобар транспорт, едноставно сакаме град кој ќе се развива многу побрзо. И затоа велиме, приклучи се, направи промена, затоа што е време за зелени либерални политики, а време за чекање немаме многу. Ви благодарам. Доаѓа ера на зелени проекти. Затоа е потребно да го искористиме целиот наш граѓански капацитет и да свртиме нов лист. А Македонија е полна со инспиративни луѓе, со луѓе кои со пасија ќе се грижат и ќе ги чуваат своите општини. Тие луѓе се најсилниот адут на нашето движење. Капацитетите за користење на зелените фондови од Европската Унија и вклученоста на граѓаните во креирањето на политиките е стартната точка на нашето движење. Маја Мурачанин, председател на Дом и пратеник во Македонскиот парламент. Се слушаме. Почитувани битолчанки и битолчани, ми представува секогаш големо задоволство кога сум овде во Битола, во градот под Пелистер, во градот во кој што почнува денот и завршува денот со жагорот на широк сокак. И ви благодарам за вашето присуство денес што дојдовте на промоцијата на новото граѓанско движење во центарот, кое што го иницииравме Дом и ЛДП заедно. Ова иницијатива дојде сосема спонтано, бидејќи и Дом и ЛДП се партии кои што се прогресивни, проевропски и во чиј фокус на делување е точно приоритет граѓанинот. И во досегашната наша работа ние бевме постојано во контакт со граѓаните, со граѓанските здруженија, граѓанските иницијативи, експертите. И затоа рековме дека уште повеќе ќе ги отвориме нашите политички партии за граѓаните, за граѓанските здруженија и за експертите. Бидејќи навистина на сите наши населени места во целата држава, ни е потребно да го искористиме целиот капацитет кој што го имаме, за да обезбедиме здрав и квалитетен живот за граѓаните. И тоа се нашите заложби за предстојните локални избори. Остануваме и понатаму отворени за сите оние честни, одговорни луѓе кои имаат знаење и кои што посветено сакаат да работат не за личниот и не само за партискиот, туку за интересот на граѓаните, за јавниот интерес. Оти тоа е она што најмногу ни недостасува. Ние затоа заедно и со ЛДП го поднесовме предлог законот за измена на изборниот законник, за да се отворат листите за локалните избори. Целта беше граѓаните директно да влијаат која лично сакаат да биде советник или советничка во советот, а не да гласаат само партии. Но она што е сега предлог на големите политички партии, каде што постигнале некој договор, е да се воведе некој праг од 3% кој што е нереален. Затоа што со таков праг потребни се многу гласови кои што нереално е да се добијат на локалните избори, што значи дека ова е далеко од она барање кое ние го имавме и што беше практично цел за демократизација на партиите, демократизација на општеството и граѓанинот, секој граѓанин да може директно да одлучува за личност која сака да го представува во Советот, а на тој начин и повеќе ќе се зголеми одговорноста на избраните советници, бидејќи граѓаните лично нив ги бирале. Нашето мото е дека советниците, советничките, градоначалниците, градоначалничките треба да бидат чувари на нашите градови и села. Треба да не чуваат од загадувањето, треба да не чуваат од ѓубрето на дивите депонии кои што се насекаде околу нас, треба да ги чуваат нашите езера кои што се под закана, дури и најголемото богатство да стане Охридското езеро и Охридскиот регион на листата на светско културно и природно наследство во опасност, да ги чуваат националните паркови, како овој преубав парк што го имате овде
на Пелистар. Треба да се грижат за општинскиот буџет, за парите на граѓаните, како што се грижат за домашниот буџет. Да вложуваат во развој на зелената економија и отворање нови зелени работни места. И кога зборувам за зелената економија, бидејќи еве денес сме овде во Битола, навистина мислам дека Битола има еден огромен неискористен потенцијал за развој на туризмот, за развој на екотуризам, на културно-историскиот туризам, на руралниот туризам. Во овие преубави предели на Пелистар и во подножието на Пелистар и во самиот град кој што изобилува со културно-историско наследство. Тоа се туристички дестинации кои што сите туристи и од земјата, од регионот, од светот би сакале да ги посетат. И се разбира, тоа е добар извор и на финансиски средства за самите граѓани, особено за локалното население, но и за буџетот на општината. Има можности, има потенцијал. Насекаде во сите населени места во Македонија постои потенцијал, постои капацитет. И човечки, и експертски. Треба само вистинските луѓе да дојдат на вистинско место. И затоа повикот до сите оние кои сакаат честно, одговорно и посветено да работат за општиот интерес, за интересот на граѓаните, на своите општини, за навистина општините, местата каде што живееме, да станат дом со кој ќе се гордееме, приклучете се, да ги направиме промените заедно. Благодарам. Нашата цел е да допреме до вистинските луѓе кои можат да иницираат промени во локалните заедници и имаат сила да ги поместат работите од мртва точка. Целта на нашето движење е да ги исчистиме општините од летаргијата во која западнале, да излеземе заедно од маглата и преку решавање на локалните проблеми на 30 годишнината на Македонија да и подариме надеж, што ќе иницира промени, да и подариме граѓански концепт и вклученост на граѓаните во политиката. Горан Милевски, председател на Либерално-демократската партија. Не мора, сега го сте насмејани и весели. Почитувани битолчани, мило ми е што вечерва сте во толкав голем број тука присутни во Завод и музеј Битола на Пациото. Благодарам што дојдовте на ова жешко време, на промоција на вистина една нова приказна која што ја започнавме заедно со демократската обнова на Македонија Дом. Многу се запрашаа зошто сега се појави овие од ЛДП и од Дом и направија ново граѓанско движење. Многумина ги заинтригира зошто партии кои се дел од извршната власт ни порачуваат да излеземе од маглата, што им значи тоа да излеземе од маглата и да направиме промени. Тоа се прашања кои што деновиве ги слушав. Добро. Кои што ги слушав и јас и моите колеги од Дом. Точно ние сме дел од извршната власт, но во исто време сме и граѓански партии од центарот, кои во извршната власт го водат заеднички, да речам, едно министерство, ресорот за локална самоуправа. Ресор, поради кој секојдневно сме низ нашите градови и села, што ни дава точна слика за недостатоците со кои се соочуваат секојдневно нашите граѓани. Маглата е тоа што големите политички партии кон локалните избори се однесуваат како кон парламентарни избори, со вечните пораки од кои сме веќе изморени. Да ја биде или да не ја биде државата, ги прогласуваат изборите за своевиден референдум за или против актуелната власт. И за таа цел сеат страв, неизвестност, но и креираат неочекувано високи ветувања, кои секоја година завршуваат со уште поголеми разочарувања на граѓаните.
Каде ја доведува Битола со ваквото однесување во овие 30 години независност? Од град Бисер, центар на сите случувања во државата, ја доведува до град без перспектива за младите. Секој ден слушаме како некој млад ја напуштил државата и со својата фамилија се одселил во странство. Тоа е така затоа што управувањето на Битола не може да се води со политиканство, со корупција или со недоверба кон луѓето и без визија за развој на градот. Потребни ни се експерти, потребно ни е знаењето на секој наш талентиран жител, потребно ни е да ги вклучиме најспособните луѓе во локалната самоуправа со искуство и признанија, а не заслужените партиски војници. Големите партии поради гломазноста, поради воспоставениот систем на потреба од послушност на членовите и едноумието кое владее кај нив, едноставно имаат спуштено рампа за овие талентирани млади луѓе кои не трпат покорност и неправда и кои не сакаат да членуваат во политички партии. Нашата цел е да ги мобилизираме сите нив, да ги мотивираме сите граѓани кои мислат како нас, да се вклучат и заедно да покажеме дека можеме да направиме промени и во Битола. Да излеземе од маглата значи да излеземе од неспособноста и поделбите и да го промениме концептот на делување. Да размислуваме стратешки и со визија, каде треба да биде секој наш град во наредните 10 години, како ќе изгледа Битола во наредните 10 години и како да го направиме градот подобро место за живење, за нас, за нашите деца. Ни фалат многу работи кои не се прават преку ноќ. Но ако плански се работеше, денес немаше да зборуваме за тоа. Ни треба стратегија во секоја област. Финансиска поддршка за сите млади, талентирани спортисти и нивните тренери, наместо финансирање и ангажирање само на странски спортисти. Целосна поддршка на локалните музички звезди и таленти, наместо на пензионираните екс-ю пеачи. Поддршка на талентираните ученици и нивните проекти. Да направиме визија за развој на зимскиот, културниот, духовниот, авантуристичкиот туризам во градот. Стратегија за намалување на загадувањето. Ред во урбаниот хаос. Да направиме наместо бетонски џунгли паметно, хумано живење со локални простори за детски паркови, игралишта, паркови за пензионери, доволно паркинг простор за возилата, велосипедски патеки, луна парк, рекреативни зони, забава за најмладите, културни случувања во текот на целата година, не само во текот на летото. Модерен клинички центар со современа опрема. Да, и општината може да даде финансиски средства за таа работа. Дигитални општини и смарт градови, односно смарт сити Битола. Општина пријател на приватниот сектор и на приватните иницијативи, наместо нивен главен кочничар и да гледаме на телевизија како приватниците се жалат од општината, дека не им дава маркици, дека не им помага за развој на нивниот бизнис. Затоа е слоганот да излеземе од маглата и да видиме дека ништо од ова не е направено што го набројав. Треба да сме одлучни и да направиме промени кои ќе значат подобро планирање и подобар живот во нашите градови и села. Граѓанската коалиција на ЛДП и на ДОМ, заедно со сите граѓански активисти кои што сакаат да ни се приклучат, ќе понуди концепт и ќе им овозможи на граѓаните да имаат избор. Дали ќе продолжат по старо или ќе направат промени како во државите од окружувањето. И тука Валентине во право кога рече ги заплашуваат. Едните викаат тие се продолжена рака на СДСМ, другите викаат тие ќе му помогнат на ВМРО, ДПМН. Зарем во овај град и во оваа држава не може да се гласа различно црно и бело? Зарем не може да има опција во граѓанскиот центар која што ќе понуди алтернатива и ќе понуди нов начин на водење на градовите? Само со промени и јасна визија Битола ќе има капацитет да реализира проекти, да аплицира и да користи не само европски, туку и буџетски средства од државата, да излезе од калта и повторно да стане град Бисер. Затоа се потребни луѓе на кои не им е професија политика, туку архитекти, инженери, проект менаџери, луѓе од акција и луѓе од знаење, луѓе кои ќе ја чуваат Битола од политиканство, од корупција и од демагогија. Како партија од центарот се решивме токму на тој чекор, да им дадеме шанса на луѓето, на граѓаните.
кои ќе направат разлика во Битола и на коим ќе бидеме горди сите ние со нивното делување во наредниот 4 годишен мандат. Нашата наискрена намера е да го отстапиме просторот на знаењето и на стручноста. Заедно да кажеме доста е за демагогијата и за политичките кариеристи и така да излеземе од маглата, да направиме промени во нашиот град. Да си го чуваме градот и да покажеме како треба успешно да се води една општина во државата. Битола го има тој потенцијал. Има луѓе кои знаат како треба да се води градот. Само треба да ни се даде простор и можност да направиме промени. Затоа ве повикувам сите да ни се приклучите, заедно да излеземе од оваа магла која ни се сервира 30 години и да ги направиме неопходните промени на локално ниво. Сигурен сум дека кон ова граѓанско движење во Битола, во следниот период ќе ни се придружат голем број на локални активисти, екоактивисти, граѓански активисти, луѓе кои размислуваат различно и ќе делуваат во интерес на граѓаните, а не на политичките партии. Одлучни сме во оваа битка за граѓаните да ја водиме до крај. Ќе беше полесно да си седиме во некоја од заедно со големите партии и да чекаме резултат на крајот на денот. Но ние се одваживме, се одхрабривме и решени сме да одиме во оваа битка со сите вас заедно до крај. Затоа ќе ве повикам да ни се приклучите сите вие и вашите пријатели. Благодарам. Hvala vam na